Моето прашање е упатено кон директорот на Фондот за иновации и технолошки развој Коста Петров. Имено, дали се размислува да се зголеми бројот на програми преку фондот кои би поддржале проекти за намалување на загадувањето на воздухот и постои ли интерес кај иноваторите и претприемачите за вакви проекти? Ние континуирано работиме на воведување на нови програми. Она што се надам дека ќе се случи до крај на година е, бидејќи сме во преговори со Европска Унија за менаџирање на Зелениот фонд на Европска Унија, односно Фондот за иновации да биде имплементатор. Се работи за многу големи средства, каде што и Европскиот зелен фонд, но и државата заеднички ќе инвестираат во зелени проекти и ова мислам дека сериозно ќе ја промени играта, меѓутоа повторно ќе кажам, промените мора да се случуваат на секојдневно, дневно ниво. Ете, ние започнавме со прашалникот за животна средина, што им дава плюс притисок да го напишат кое е влијанието, дали е позитивно или негативно. Фокусот е на технологии, технологиите значат и намалување на загаденоста, позитивно влијание имаат врз климатските програми, а како Фонд за иновација апсолутно, и како што кажав, мислам дека и на почетокот, дека јас верувам дека за 2-3 години повеќето од компаниите кои што ќе бидат во портфолиото на Фондот за иновација ќе бидат компании кои што примарно се занимаваат со зелени технологии, бидејќи тоа е иднината. И